kažem. Vaka kaže napravo. I Eve, ko što me gledaš, vaka? Čo? Ja sam... Čo? Ja sam malku... A? Zakasnat! So ženačkata! Ti zakasnat! Ja Ти бил пред 10 години! Се я си кенселуван! От Мишан! Мишан, че ли тебе возо одрамна ти замина? Много смешно! Се скинало сме! Се скинало сме! Добре, бе, добро, добро! Я само тебе то така, бака, ти кажам, за да знаеш. Ишо! Dobro, ne se sekiraj, be. Ali, sekoj sam si je pišuva sudbina, I ti sam si je pišiš, ama izgleda sa levara kaj ja pišiš. Ali, be, lažat ko će reći, tamo gore, od gore je pisano tako. Ne, be, sam si je piši sudbina, dobi. Šo misliš ti? Šo je? Majka, ne ja pišam jaz, ne sum ja skriv. I ko je ti? Majka, ama eve, cijelo ovo vreme, be, nikako da kandisam nekoja. A. Ili pak neko je mene da me kandis. Знаеш како е? Шо? Кој ќе го затера човек мале ли тоа ти е? Е, така. А годините си врват. Е, си врват, не чека. Е, не чека. Е, така е па. Не. А знаеш како се вели? Како? Човек се жени сам до 29 години. Како бе сам до 29? Да бе така, сам со тапани, со музика, со чајни, свирки, зурли. До 29. Значи сам до 29? Така, сам до 29. Е, после? От 29 до 39. Човек се жени со стройници. Стройници. Да, бе, со стройници. Со баби, со тетки, со војни, со пријатели, со непријатели. А, мам, бе! Че ти е ту посад некој, че си ги чукаш глата. Шо се вели? Со потурнување. Аха. Значи до 39 со потурнување. Со потурнување. Е. А после? Е, после. От 39 нагоре ни ѓаволо не те жени. А такви ко тебе, ни два ѓаволи заедно. Не, ама си вицкас! И затоа тебе те пушти од озгора, бе, а? Да ме запркаваш овде? Добро, сори, сори. Шо сори? Тоа ја сакам, вака, само да ти кажам, да знаеш. Оооо, thank you very much! Да не беше ти, немаше да знам, арно ше те пушти ја? Добро, не се лути! Слушай! Слушам!